Banorësit e Tetovës në fshatin Tearcë e gjetën modelin miniaturë të Maqedonisë multietnike. На самиот влез во Теарц, двата верски објекти кои се еден до друг покажуваат дека тука луѓето живеат заеднички. Дека Теарце било синоним и пример за како живееле меѓу себе луѓето без разлика на вера и националност. Клубот Бистрица ги соединувал, се почитувале меѓу себе, оделе на Бајрам, доаѓале на Велиден, на Божиќ. Me gjithë fshatarët çka që janë maqedon, turk, shqiptar, kemi rom, jemi këtë, jemi bashkë. Marrëveshje kemi, si jo shkojmë nëpër festa, nëpër dasma. Yaşama ortamında biz her işte birlikte, ovada olsun, kahvede olsun, karışık duruyoruz. Makedon, Türk, Arnavut. Bizim aramızda bir problem yok. Çünkü biz birlikte yaşamayı biliyoruz. Öğrenmişiz çocukluktan. Охридскиот рамковен договор потпишан во 2001 година со меѓународните гарантори обезбеди крај на воениот конфликт. Во него се гарантира унитарниот карактер на државата, а на етничките заедници им обезбедува рамноправно учество во власта и заштита на малцинските, јазичните, културните и политичките права. Две децении по потпишувањето на Охридскиот рамковен договор, луѓето продолжуваат да го градат соживотот и да бараат решенија на заедничките проблеми.